Во моментов во 12 часот треба да ги одработиме тестовите, PCR тестови во врска со нормално со корона 19. Сите кои што ќе бидат негативни, продолжуваме со понатамошните обврски. Во моментов Сара Ристевска од оправдани причини нема да биде на првиот ден. Тука е Леонида Гичева. И имам најава од Киприановска, која што е позитивна на вирусот. И треба да се направат тестирање, да видиме до кој ден и како ќе биде одсутна и дали ќе биде присутна на овој бараш меч со Романија. Од овие ракометарки, други, кои што најавија, тоа се Саздовска Јована, која што од оправдани причини исто повредена, нема да биде на овој собер, Штериева е на операција, и Симона Стојковска, која што настапува во Германија, од последните квалификации, добро позната исто ракометарка, и она нема да биде на овој собир од приватни причини кои што понатака ќе ги разгледам. Во моментов е тоа, на располагање ни се 18 ракометарки кои што ќе треба да го понесат товарот за барашен преворот со Романија. Се работи за исклучително добра репрезентација која што е во европскиот и во светскиот крем, репрезентацијата на Романија, и би дал еден степен на фаворит во овој бараш надпревар, два надпревари. Меѓутоа, нормално, составена со исклучително добри ракометарки кои што настапуваат во Лига Шампиони, Лига Европа и сите добро познати. На сите добро позната Неагу, Пинтеа, и да не ги набројувам, останатите ракометарки, како индивидуалки, се стварно исклучително добри. Меѓутоа, пак, кај нас, што би требало ние да поработиме? Кај нас имаме Сара Ристевска, која исто, немам збор за неа, која што е во тој крем, да кажем, ракометен. Меѓутоа, пак, останатите ракометарки, кои што настапуваат во странство, настапуваат, да, меѓутоа не во екипи кои што се надпреваруваат во Лига Шампиони. Тука треба да поработиме на тој момент, да направиме еден тим, една врска помеѓу овие ракометарки, каде што ќе ја напоменам таа игра со Исланд во одбраната, да направиме еден бедем и да пробаме да парираме и да пружиме еден, односно, добра игра која што ќе даде во иднини плод, зборам за одбрана. Додека пак нападот ќе ни треба премногу дисциплина и секоја девојка во иднина да си знае каде, на кое место е и која задача ќе има за да ја одработи во овој бараш. Секако дека работиме на самодоверба и во иднина, и сега, и во минатото, баражот го поминуваме и нема што друго да очекуваме него некоја репрезентација од врвот. Самодовербата е крената кај девојките, едноставно треба да пружиме една добра игра, она што ни е зацртано, замислено со делото стручниот штаб и комплетниот стручен штаб, и да направиме таа игра, па резултатот ќе си дојде во прилог.